само за вас. Од 19 август до 1 септември купувајте со Поен Плюс картичката на Тинекс и добијте три пати повеќе. Пилешки гради Неопланта 350 грама 89 денари плюс 100 поени. Чипс чипси 250 грама 84 денари плюс 200 поени. Дезодоранс Дав 150 милилитри 99 денари плюс 100 поени на вашата Поен Плюс картичка. 25 години, инспирирани од вас. Тинекс.